Низ годините расте бројот на луѓе што ги користеле сервисите на Хера. Иако советувањето и тестирањето за HIV се лесно достапни, сепак дел од клиентите не ги користат овие услуги иако знаат дека постојат. Досегашното искуство ни потврди дека најчести причини за ова се. Ова прво ти поминува низ глава. Ич да не се секираш. Нема. Тестирањето за HIV е доверливо, а резултатот од HIV тестот ти се соопштува само тебе, а од тебе зависи дали и со кого ќе го споделиш. Без гајле. Нема да ти повараат ни име, ни презиме, а ни здравствена книжка, а ни пари. Бесплатно. Единствен начин да го дознаеш својот HIV статус е да направиш HIV тест. И ова често го слушаме. И погоди што. Тестирањето за HIV се прави со брзи, специфични HIV тестови, а резултатите се готови за само 30 минути. Верувале или не, бесплатни и брзи HIV тестови има низ целата држава. Дознај каде ти е најблиску на hera.org.mk или преку мобилната бесплатна апликација HIV тест на Google Play. Колку порано дознаеш дека имаш HIV позитивен статус, толку порано ќе можеш да почнеш со антиретровирусна терапија, а со терапијата се живее долго и квалитетно. И не заборавај, тестирањето за HIV е доброволно. Никој не смее да те тестира за HIV без да те информира и побара твоја согласност. Воспротивно, ти ги прекршува здравствените права. Само ти одлучуваш дали и кога ќе направиш HIV тест.